Затворената тениска арена, која ќе се гради во склоп на спортската сала Борис Трајковски, е еден од низата проекти за млади, но и за сите граѓани, која денеска беше промовирана од страна на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Со символично делење на тениски топчиња, членовите на Унијата на млади сили ги информираа граѓаните за затворената тениска арена, која ќе биде прва од ваков карактер во Македонија. Новата затворена теринска арена предвидено е да се гради на површина од 3850 метри квадратни, односно да биде 70 метри долга и 55 метри широка. Во истата е предвидено да има три тениски терени, и од кои што едниот ќе биде мултифункционален и во секој момент ќе може да се подели на три помали терени за падел тенис. За прв пат во оваа затворена тениска арена ќе има можност и да се организираат турнири во текот на сите периоди од годината, бидејќи е проектирана и трибина со околу 500 седишта. Просторот под трибините ќе биде искористен како административен дел и дел за кафе-бар. Проектот започнува со имплементација во 2017 година, а заедно со салата за боречки вештини и салата за гимнастика ќе чини околу 2 милиони евра. Тениските терени од оваа сала ќе бидат сертифицирани од Светската тениска федерација и ќе бидат според сите светски и европски стандарди. Со изградбата на оваа тениска арена и заедно со веќе постоечките четири тениски терени на отворено и еден монтажен терен сместен во големата арена во спортскиот центар Борис Трајковски, ќе се отвори можност да се организираат секаков вид на светски и европски турнири и првенства. Со изградбата на затворената тениска арена, оние кои што професионално се занимаваат или сакаат да се занимаваат со тенис, за прв пат ќе добијат простор каде непречено ќе може да ги остваруваат своите тренинзи.